Значи, денешниот ден е значаен ден за нас, затоа што одбележуваме годишнина и јубилеј од постоењето на фризерскиот салон Даци. И токму мотивите на оваа средба е затоа што ретки се моментите кога креативноста и професионалноста е во состав на хуманоста. Денешниот гест на овој фризерски салон докажува дека надежта е сѐ уште на дело. Нивниот гест овозможува да овој јубилеј го одбележиме со подарок на децата со аутизам. Подарокот се состои од тоа што ни подарија еден реквизит кој што е многу драгоцен за нас, посебно за децата со аутизам. Ние, како што знаете, сме во постапка за создавање и опремување на сензорна соба, меѓутоа поради финансиските рамки, тој реквизит од таа опрема ни недостасуваше. На барање на фризерскиот салон за обележување на ваков вид и подарување на овој дел на реквизит, ние излеговме во пресрет и позитивно одговоривме на истиот. И знам и сигурен сум дека оваа опрема ќе ја користиме и ќе им е од голема важност на децата со аутизам. Подарокот е трамболина во големи размери, големи димензии. И тоа не е само играчка, туку има голема улога во сензорната интеграција на овие ученици. Всушност, ја подобрува вестибулаторната улога, проприорецептивната улога и функција на децата со аутизам, исто и гравитационите способности и можности. Така да, ова е еден голем допринос во целиот тој наш проект, целата наша улога за оформување на сензорен третман кај децата со аутизам. Имаме голема благодарност кон сопственикот и кон овие луѓе вработени во овој фризерски салон. Се надеваме дека овој случај и овие примери нема да се ретки и уште еднаш, значи, ни докажува дека хуманоста сепак останува меѓу луѓето. Ни дава надеж дека постои хуманост меѓу луѓето. За мене е огромна чест што денес донирам овде. Пред се благодарност до училиштето Сандо Масев, кој што ми одобри оваа донација. Станува збор за 3 години постоење на моето студио и една година од новото студио. И при размислувањето на идејата што да направиме оваа година, решивме да ги исфрлиме сите површински работи од типот на забави, луксузни партита и така, значи решивме да направиме нешто кое што ќе биде навистина суштинско и ќе има нешто што ќе остане подолг период, а мене особено ме прави среќен, да донираме на децата со аутизам при градинката на Сандо Масев. При договор со директорката дониравме трамполино, кое што се надевам дека ќе им биде од голема корист на учениците овде.